Македонското владење на правото е под скрининг последни ве неколку дена. Брисел ги става под лупа не само институциите, клучно е колку тие работат, дали воопшто функционираат. Конечно проблемот секогаш е дали законите се применуваат и почитуваат. Премиерот Димитар Ковачевски сепак е прилично оптимист, вели дека скринингот се одвива според планираната динамика, но она на штото и става акцент се уставните промени кои треба да се најдат пред парламентарците, од кои очекува да покажат државничко однесување, додавајќи одлуката е во раците на пратениците дали државата ќе стагнира или ќе има подобра иднина. Пратениците се сепак и пред се представници на граѓаните. Тие сакаат да живеат во земја членка на Европската Унија, сакаат да сме полноправна членка. Заради подобар животен стандард, заради подобро владење на правото, подобра инфраструктура, подобри услуги за граѓаните, економски напредок, социјална правда и владење на демократија. Ковачевски го спореди македонскиот европски пат со оној на другите земји. Сите земји членки кои пред многу години биле во нашата ситуација, а кои по членството во Унијата доживеале сериозен раст и развој, и нивниот пат не бил лесен, и нивната трансформација била постепена и тешка, но денес нивните граѓани имаат шанса да живеат во земја со подобар стандард, да се побогати, да живеат европски и слободно. Лидерот на опозицијата смета дека со оваа владина гарнитура, уставните измени ќе бидат неуспешни. Иако ние сме го кажале нашиот став по тоа прашање, овој состав на парламентот нема да ги донесе тие уставни измени под овие услови, под овие околности, под бугарски диктат. Така да бидете растеретени, ако почне процедурата, ево од сега ви кажувам дека таа процедура ќе биде неуспешна. Коалициониот партнер на владата Демократски сојуз нема да подржи уставни измени без реципроцитет со Бугарија. Вметнувањето на бугарското малцинство во уставот на Македонија зависи од едно дали официјална Софија ќе ги признае македонските здруженија, како што може бугарите да функционираат преку разни здруженија. Логично би било истите права да ги имаат и македонците во Бугарија. Доволно е со декларација, со резолуција на било кој начин парламентот во Бугарија да признае. Прво, да го признае постојањето на македонскиот народ како автентичен народ, македонскиот јазик и, што е најбитно, да направат еден мал чекор, да дозволат здруженијата на граѓаните, македонци во Бугарија, да се регистрират и да можат да работат. Тоа го бараме, што е абсолютно минимум во однос на тоа што бугарите ги имат сите права тука и дополнително еве ќе бидат градени во уставот како еден од деловите на народот покрај албанскиот, српскиот, турскиот и така натаму ќе биде бугарскиот. Но тоа се разбира, инсистираме на тој реципроцитет. Тоа е клучното наше барање. Реципроцитетот. Европската Унија и САД сметаат дека уставните измени не треба да бидат доведени во прашање во врска со партиите и сите треба да погледнат во тоа што е најдобар интерес за државата.